Одбојкарките на Струмица жени со максимални 3:0 во сетови славеа во големото финале од Купот на Македонија против Јанта Волеј од Скопје и за прв пат во својата клупска историја освоија титула. Викендов на завршницата од одбојкарскиот куп во Штип, Струмичанки беа фаворити откако во полуфиналето во драматичен натпревар славеа над Работнички со 3:2, па со Јанта беше чиста формалност. Победата на Струмичанки против Јанта воопшто не беше доведена во прашање. Во сите елементи доминираа над скопскиот состав кој мораше да се помири со изгубени три сета. Душка Здилар, која во полуфиналето против Работнички имаше 38 поени и во финалето беше најдобар поентер кај Струмица жени со 15 реализации. Шчекич имаше 12, додека Хаџитосева заврши со 7 поени. За разлика од одбојкарките на Струмица жени, одбојкарите на Струмица не успеа да дојдат до 10-та куп титула, откако во финалето беа поразени од Штип УГД со 3:2 во сетови. Одбојкарите од Штип ја прекинаа доминацијата на Струмичани, кои со години ја освојуваат двојната круна, а оваа сезона не знаеа за пораз. Единствениот го претрпеа токму во големото куп финале, со што мораа да се задоволат со сребро.